Односот на Христијан Мицковски е сличен како односот на Никола Груевски кон медиумите, како односот на неговиот претходник, едно комплетно непочитување, еден став дека медиумите тука се во негова функција, дека му се под контрола. Односот кон медиумите им е како годините кога беа на власт, кога едноставно ги контролираа сите најважни медиуми, буквално ги финансираа со буџетски пари, некои новинари им беа на платен список. Едноставно еден некоректен однос, едно базично непочитување, не само кон новинарите, туку и кон снимателите. Мислам, Мицковски не направи една дистанца во однос на начинот на кој се однесуваше кон медиумите и неговиот претходник Никола Груевски. Тоа е поразително. Да им дадеме еден пиар совет, ако сакаат да ја придобијат јавноста, треба да имаат коректен однос со медиумите. Факт е дека ние имаме обврска кон јавноста да го пренесуваме ставот на најголемата опозицијска партија, меѓутоа од друга страна и најголемата опозицијска партија треба да го искористи секој медиум за нивните позиции и ставови да стигнат до што повеќе граѓани. Исто така, на крајот на таа целодневна вчерашна гњаважа од страна на ВМРО-ДПМН кон медиумите, да кажам, кулминацијата беше вечерта, кога после 23 часот конечно се одржа пресконференција, која траеше повторно непријатно долго, повеќе од 20 минути. Христијан Мицковски не најде сила да се соочи со медиумите, да остави простор да му постават прашања, што исто така е поразително. Што викаше мојот поранешен уредник Ацо Кабранов, до кога ние во оваа држава ќе глумиме едноставно инки, обични проводници на тоа што било која партија има потреба да ја соопшти на јавност. Значи, ние сме мислечки суштества, сигурно имаме некои критичен став спрема некоја позиција на ВМРО-ДПМН, имаме потреба да поставиме прашање. Меѓутоа, простор за такво нешто во таа партија, за жал, се уште нема.